Во Југоисточниот плански регион денеска и утре во посета се 23 амбасадори, односно економски претставници во амбасадите од државите кои што не покриваат одовде или од соседните држави. Ќе бидат презентирани, веќе поминавме во Радовиш, каде што беа презентирани економските можности на општините Радовиш, Василево и Конче. Овде сега сме во Струмица. Во Струмица ќе бидат претставени, односно ќе бидат презентирани проектите кои што во иднина ќе бараат финансирање од страна на такви институции од општините Струмица, Босилово, Ново Село и Валандово. Утре одиме во Дојран, каде што ќе бидат презентирани општините Дојран и Богданци, и на крајот во Гевгелија, каде што општината Гевгелија ќе ги презентира своите проекти кои што планираат да ги реализираат и бараат финансирање за нив, како и ќе има презентации на компании од регионот, од секоја општина по две, односно три компании кои што прават извоз во Европа и во светот на своите производи, кои што бараат пазари за нивните производи на секаде низ светот. Вистинска можност е и за компаниите да го претстават своето производство, да ги претстават сопствените можности и Југоисточниот плански регион посериозно да биде на картата на европските држави и на целиот свет во поглед на производството и пласманот на нашите производи. Значи, за прв пат во Република Северна Македонија се организира дипломатски караван со сите амбасадори во нашата држава, односно дваесетина амбасадори, кај што ќе имаме можност во овој плански регион да им кажеме убавините на овој регион, можностите за инвестирање и за промовирање на туризмот во овој регион. Значи, има многу што да се гледа, има многу што да се инвестира во овој плански регион. Значи, затоа целта на овој дипломатски економски караван е и да воспостават контакти со фирмите тука, што се тука, и амбасадорите да пренесат во нивните земји за убавините, за туризмот и можностите за инвестирање. Значи, градоначалниците ќе ги презентираат сите можности што ги нудат за инвестиција и за делот на туризмот. Значи, овој дипломатски караван е, значи, организиран од Бирото за регионален рамномерен развој во соработка со Министерството за надворешни работи. Претходно сме имале вакви дипломатски караван и во југозападниот плански регион, значи ќе продолжиме и по другите плански региони. Неслучајно го одбравме овој плански регион, што вистина дава многу можности и дипломатскиот кор е восхитан од убавините на овој плански регион. Денеска го почнувавме денот во Радовиш, продолжуваме тука во Струмица, утре ќе ги посетиме Гевгелија, Дојран и Ново Село. Значи, многу сум задоволен од целата организација.